Да. Горда, Нино, што преш? Добро, бе, Нино, си работам, ти шо бе? Ја, шо да ти кажам? Шо да правам у петок на вечер? Да, бе, да, гледам да шетаме се на место. Да, бе, да, која си јаме канцеларија. Да, бе, да, слушай, знаеш што те барам. Кажи. Много сериозна работа ми е тука со проектов за реконструкција. Оно што го спомнав на Влада, тоа е, вака, и не е најтешкото. Тоа ми се гледа мене као најлесното го кажав тоа. Тука ситуацијата е многу покомплицирана. Значи има анекси што се правени и се набивани цени. Например, сијалица од 20.000 денари стајена е 70.000 денари и плюс на место 10 стајени се 20 или 30. И количина и цена е зголемена. Да, да, да. Што ја ти кажам? Страшно. Плюс договарани се со овие, како се викаат, изведувачите на и надзорот, не правеле надзор над, не, на фактурите, не правеле проверка на времени ситуации, ништо што доставиле, тоа исплатиле овие тука кај нас. И тоа е сега, ја пушти превизија све, и овие моје да гледаат, и прво се платени работи што не се уште изведени. Што не се завршени, фактички не, немаш ти... Нема. А јас сум платил. Да, да, ти немаш ни времена ситуација, не, ништо. Времена ситуација, уште ниту една. Платило министерство. Добро, да, не е битно дали си бил ти министер, да, или некој друг. Да. Тие се парите, купот е истиот. Е, така. Истиот, ама не е истиот, знаеш. Е, тоа е поентата. Сега имам ситуација во Охрид многу сериозна. Вратно гледаш по телевизија. Да, да, да. Па јас мислам за тоа ќе збориш никни. Објектот е направен руина. И сега мислам дека ќе објектот нема да може да санира. До таму е доведена ситуација. И јас ќе треба да го срушам. Сега зборев со Изис, Изис беа на лицо место, понеделник идат пак и ќе ми дадат дефинитивно дали треба да се руши или може да се санира. По се изгледаме дека ќе треба да се руши. А ја таму имам 400.000 евра платено да додам до оваа ситуација. Не, не, тие чет... мислам, пак кога ти зборам ја, зборам... Да, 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 те разбирам. Да. И тоа ти е 400.000 евра во Макс. У Бунар. У Бунар. А ти знаеш, ти е за 100.000 евра, 2 сати на Влада расправаме. Не, не за 100.000 евра, за 100.000 денари очи си вадиме. Е, тоа е поентата. И сега имам сериозна ситуација и ми треба откај тебе да ми дадеш еден тим. Ја веќе имам прилично тука луѓе кои што може да им помогнат од аспект на тоа што е од стручен аспект, што е најдено. Значи, да им даваме документација, да се тера цела работа. И па, ај вака ќе направиме. Ја да ти кажам, ми тикна, ги гледам белешки вен што ми се од Влада. Ама, и викам, никако тоа ши така беше дискусијата, да ме кај нам... Да, направи, а и ваму направи, ај викам да не дигам тензија, пошто знам овие како реагираат, си премолчи, викам, да ако се запнеме, ќе пуштам луѓе и таму и ваму, ама да ти кажам, иницијално не ни мислев да пуштам. Ама шо ме ваква работава, ај понеделнички, јас дека сега сам инати си се, ќе ги организирам моите и ќе ти кажам, да речеме, ќе видам, ако е Драги Златановски, ќе ти јавам, Нино, Драги доаѓа, он е главен, нормално зависно од тоа што ќе најдат и други луѓе ќе се уклучат. Драги ми, иначе началник на економски во СВР Скопје. Само најверојатно ваму, како што кажуваш, нема само на Скопје да се ограничи, но не е бит.